Почитувани, наместо да донесе светлина и живот за сите, градоначалникот Саша Богдановиќ не враќа на почетокот на 19-тиот век. Повеќе од една година без осветлување се јавните површини, паркинзи и улици низ целата општина. Речиси и да не постои маало низ територијата на општината кое не е во тотален мрак. Улиците 369, 364, 365, делот околу Музеот на современата уметност, просторот околу улицата Стив Наумов, улицата Алберт Ајнштајн, паркингот кај Зелен пазар и многу други се само дел од мрачната слика. Со ваквиот неодговорен однос на градоначалникот, жителите на најбогатата општина секојдневно мора да живеат во страв за себе и за своите најблиски. Како потврда на ова е билтенот на МВР, каде е забележан пораст на уличниот криминал и нарушување на јавниот ред и мир за неверојатни 65% во споредба со декември од минатата година. Почитувани, јавно го прашуваме градоначалникот дали и кога планира да ги осветли маалските улици, паркинзи и слободни простори. Ќе овозможи ли слободно и без страв жителите спокојно и безбедно да се стигнуваат до своите домови? Наместо да се фокусира на вработување на партиски кадри во општината и во ПОЦ, време е да се насочи на поважни работи во општината, а администрацијата, наместо да пие и да се забавува во текот на работното време, треба да се погрижи за реалните проблеми на граѓаните на општината. Благодарам.